И двете народни поговорки „сиромавиот два пати плаќа“ или „скржавиот повеќе дава“ подеднакво важат во однос на настојувањето на земјоделците да заштедат при купување на хемиски препарати за уништување на плевелите во оризопроизводството. И ова лето дел од оризопроизводителите наместо од земјоделски аптеки, пестицидите ги набавуваат полулегално или нелегално од Турција, Грција и други земји, каде се поевтини, со цел да заштедат на овој трошок. Меѓутоа, поголем број од нив се изгореа од ваквата неконтролирана и нестручна употреба на хемикалии и буквално ги изгореа посевите. У прекомерна доза ги користеа, некои луѓе користат у прекомерна доза, ги имаат оштетено малку и оризите. Други луѓе па кои помалку користат, па останува, плевелите остануваат. И затоа ние соработуваме со Институтот за земјоделие, за ориз во Кочани, преку него со Институтот за земјоделие во Скопје, консултација со стручни луѓе, со доктори на науки, луѓето се трудат да ни помогнат. Имавме, овај, две години соработка со турски, овај, агенцијата Атика, преку турскиот институт во Едрење за ориз, го посетивме два пати таму, луѓето идат неколку пати тука кај нас, со тоа ни понудија различни сорти на семе, на ориз, да видиме кои сорти ќе бидат најадаптабилни на нашиот терен овде и за да можеме земјоделието да го направиме да биде многу порентабилно и да биде гранка, оризопроизводство да биде гранка од која луѓето ќе можат да опстојуваат. Во нашата држава, а со тоа и во регионот, постои позитивна листа на пестициди кои се дозволени за употреба во оризопроизводството. Истите може да се набават во земјоделските аптеки во Кочани и регионот. Меѓутоа, поедини земјоделци преку разни канали опасните хемикалии ги набавуваат од соседните земји, со објаснување дека се поефикасни и поевтини. Како и во секоја друга полулегална работа, и во овој бизнис има аномалии, па нешто поради манипулации на трговците, нешто поради нестручна примена, штетите по правило се поголеми од користа. Од друга страна, контролата на примената на пестицидите е мощне сложена поради расцепканоста на површините и неорганизираната заштита од плевелите, која спроведува кој како знае и умее.